Индивидуалните производители, чија основна или дополнителна дејност е земјоделството, од што во 2012 година оствариле приход не поголем од 1.300.000 денари, имаат можност данокот да го плаќаат паушално. Според информациите од Управата за јавни приходи, со ова се олеснува финансиското работење на овие производители, а данокот се плаќа еднаш годишно без дополнителни обврски за водење на деловни книги. Од УЈП посочуваат дека доколку земјоделецот кај нив не е регистриран како даночен обврзник, најдоцна до 31 декември 2012 треба да поднесе пријава за регистрација и барање за паушално оданочување. Оние земјоделци пак кои веќе се регистрирани како обврзници кои остваруваат приходи од земјоделска дејност, потребно е да поднесат само барање за паушално оданочување на остварените приходи. Основа за пресметување на данокот претставува разликата помеѓу остварениот вкупен приход и признатите трошоци. Земјоделците кои ги исполнуваат условите за паушално оданочување може да бидат целосно ослободени од плаќање на данок на доход, доколку приходот годинава изнесува до 300.000 денари од вршење на основна земјоделска дејност. Во случај приходот да е поголем од овој износ, предвидени се даночни олеснувања во зависност од остварените вредности на производите.